Годинешната пастрмалијада беше добро организирана. Огромниот број граѓани присутни на манифестацијата се задоволни, а добра е и статистиката, изјави штипскиот градоначалник Иван Јорданов. Моите впечатоци се позитивни. Доста гости од страна имаа можност да го видат Штип во една поинаква слика, затоа што, како што напоменав, го оспособивме овој дел за да биде шеталиште и во функција на самата манифестација. Илјадници изедени пастрмалии, илјадници посетители кои што уживаат две вечери во музичката програма, но и од она кое што го имаше како замисла овогодинешната манифестација со малку поразличен концепт, со поразличен амбиент. Главната штипска манифестација траеше два дена, а анкетираните граѓани исто така останаа задоволни. Најдобро. Се е убаво. Прекрасно, убаво. Што да кажеме друго? Па добро, добро е. Супер, супер, супер. Мене е многу убаво. Што можам да кажам друго? Многу е убаво што е на едносмерна улица, има простор многу и за народ да се движи, и за столовите и масите да се наместат, многу е убаво. Сепак, Јорданов смета дека пастрмалијадата треба да се трансформира, а акцентот да се стави на брендот кој од Штип постојано се шири насекаде низ светот. Да се подобруваме од година во година и да го задржиме она кое што е примарно, а тоа е самата манифестација Пастрмалијада да биде изложување и презентација на познатиот штипски специјалитет, а тоа е познатата пастрмалија.